Здраво, живо, пријателе, му пишав на Баже да договори термин да ти гостуваме, ама го нема со одговор. Те молам, пиши и јави на тој и тој, жаре близнак, тема е убава, славиме 30 години, пука козметика. Благојче, договори ли? Па, не... Па договори. Ајде и да договориш. Ќе договориш? 30 години пука косметика. Да. Многу сакаме. Двај, чекам малце да го зачадиме студиово. Ја ќе донесам наргиле. И ќе свирам на табли. Good morning, pretty kitty. Good morning. Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Океј. Треба со музика да почнеме, нели? Така? Шта, ама? Кај сте бе вие вака? Да пуштам музика? Нешто се дешава горе, нешто е... Знам што прават горе, бе. Абе, купиле Мара купиле и Витка сега, брат, вака. Да ви кажам дека нешто емисија ќе биде многу добро. Многу ги сакам овие што дуваат која ќе земе и после, за да не го испушти димот, и после пола саат збори со земање воздух. И пак те чуве да прави како ќе може тоа да сте Океј, стримаме. Колку не гледаат? 0! Тоа значи добро е. Океј. Честитки до нашите драги пријатели Миодраг и Магдалена, кои стапија во брак и има една пристојна, скромна свадба. Благодарност што бевме таму. И нормално, кога ќе отидеш на свадба, нели, очекуваш онака стандардна кафеанска музика и така натаму. Но ми изненади еден убав вокал, во живо прв пат го слушам. Мислам, мене не ми е непознат, но на свадба не очекуваш ваква песна со ваква изведба. Звукот не е баш најдобар, бидејќи е снимено со мобиле, ама ќе се чуе гласот убаво. Time
окей? Она што вака, ја прилично се сметам дека сум прилично информиран и доста се разбирам во македонска музика, но не секој жан ми е познат или секоја естрада, она што е поп-фолк малце ми е понепозната, повеќе ги знам малку оние рок и алтернативни жанрови, но не ми е непознат. Но искрено да ви кажам, бев фасциниран. Доминираше гласот, иако може би ви велам, снимав со мобилен телефон, да знаев ќе си го носев микрофонов, барем ќе го ставев на реверот на нета. Така чист глас, мислам, стварно ме фасцинираше. Прво на свадба не очекуваш прво таква песна, Адел, но и таква изведба. Бидејќи стварно моćно, ова беше како изведба за America's Got Talent, еве, барем у најмала рака. Така што го објавив ова и интересно, покрај сите други кои лајкале, тука и Адријана Јанеска, нашата поп дива, та музичка дива, за мене Адријана е број 1 сега. Но чим и она се согласува, мора да сум бил во право. Видеово која го снимив со мобилен телефон вчера, 70, скоро 80.000 прегледи има. Велам, само ми е жал што Баже не беше таму, па да го сними тоа и со профи камера, и со излез од миксета, така. И тоа да звучи, бидејќи имаше неколку песни ги отпеа кои се, вака, да речам, не свадбарски, секако направи атмосфера со разно сплети од такви и така натаму, но ова беше навистина многу впечатливо од моја страна. Океј, добри сте ве, кај сте, шо правите? Чист воздух, Скопје чисто? Да? Не? Да? Кај смееш не да кажеш? Орце Нунчак е почнал да вежба. Порака од мене за Орце. Значи, можеш да мотивираш луѓе. Те бива. Можеш со камшик, можеш со зборови, можеш со плата. Како ќе ги хедлаш да работат нон-стоп, да се контролира чистотата. Но не може Скопје да го исчистиш. Можеш да го исчистиш моментално и пак ќе почне да се трупа. Зошто? Прво, контейнерите кои, еве, ај ќе речам, Шилегов имаше добра намера. Донесе поголеми контейнери, но пластични и многу гломазни. Зафаќаа големи делови од тротоарот, велосипедските патеки. Знам дека претходните металните исто не беа добри. Пластичните исто имаат мани. Што е решение, јас стварно не знам. Ќе ја прашам вештачка интелигенција, какви контейнери еден град кој има потреба. Пазете, јас сум на улица каде што има мал милион згради, покрај зградите има 10 ресторани и кафани и само еден голем контейнер. Најнормално е дека у одреден момент ќе се пренатрупа. Така? И пак ќе гледаш некоја кеса фрлена. Не она купишта како што беше со денови несобирање намерно. И викаш, чекај, па што е? Коце се обиде со оние подземни контейнери. Не се покажаа добра. Идејата е феноменална, ама тоа е идеја за Шведска, за Финска, за Данска, кај што народ нема концепт у глава да фрли негде другде ѓубре, освен во контейнер. Ако нема место во контейнер,
они со нивната свест го враќа ѓубрето назад. Ние уште немаме свест, ние цигарите од кола ги фрламе надвор. Не, никако кола да исти. Ние ако имаме ливче, нешто си отворил мастика за џвакање цигари и така натаму, тоа у џеп не се става, тоа се фрла надвор, што е нормално. Значи, од една страна, градот мора да се реорганизира, не е само дисциплина и редовно собирање, прво овие контейнери се испокршени. Мора да се најде некое решение. Џабе ми е се друго ако направите, ако не го решите, како ќе се депонира отпадот. Имаше доста реакции, и нормално опозицијата како што е, нели, опозиција треба да контрира и за добро и за лошо. Тоа е нивна легитимна цел и нема што да се лутите. Или, нели, прво, за да има некаков ред во ѓубрето, со собирањето ѓубрето се донесе уредба, ѓубрето од вечерва, од 22 часот до 6 сабајле не смее да се фрла. Ке има инспектори, ке казнуваат и тоа е окей. За опозицијата тоа не е окей, тоа е губење на човекови права и што ти ја знам и така натаму и така натаму. Повеќето, да речам, семејни луѓе не ни фрлаат ѓубре после 22 часот, но тоа најчесто го прават овие што се субјекти, ресторани, кафичи, нели, која ќе затворат таму 12 сати и така натаму, да не им седи ѓубрето, одма го фрлаат, гостилници, памтите како беше со контейнерите ги палеа, бидејќи скарата уште со жар, па ќе ја фрлаат, па ќе се запали ѓубрето, па тоа чади, така натаму. Дали е добро или не, вие си знаете, но јас знам едно, дека скоро секаде има некаков ред во фрлање ѓубре. Дали треба и ние да воведеме ред, не знам, вие си знаете, еве кажете ми, вашите коментари, кажете ми, треба ли да има ред? Или треба 24 сата, која ќе ни се дигне да фрламе ѓубре, окей? Ако сте за тоа, ја ќе се потрудам да направиме референдум и да им ја поништиме уредбата од 22 до 6 сабајле. Но ја мислам дека не е лошо. Мислам. Не знам. Ќе ги читам и вашите коментари, да видам. Не отики има коментари, ама еве, колку ја да си речам, да се утешим. Си изгасна свеќата. Од масата падна чаша, туѓа ли е или наша? Свеќата догоре таа. Не, уште гори, ама гота. Ова е чаша со свети. 1, 2, 3, 4, 5 свети гореле овде. Не ми се фрла восоко џал. Треба да ја ставам во врела вода, да се стопи и ќе ставам едно фитилче канап. Па нека гори пак. Насмеја се он лукаво. Лукави. Добро, ќе тресам вечерва глупости. Мислам, очекувајте многу повеќе глупости у наредниот период. Денеска добив имав геј тест. Паднав. Колегата мој ми честиташе одма. Вика, знае, верував у тебе. Окей. Може ли да кажам нешто за твојот омилен политичар? Може само Коки пак да ми се јави у емисија и да рече Јанко, можеш на Бранко да му го ти текнуе тоа видео? Не, најпопуларно беше. Добро. Не. Остај ти е Бранко, слика у новчаник имаш негова, што ви збориш? Исти си ко овој од Канал 5 газдата.
Ама слушај го наслово. Вика, Бранко повторно фатен во ресторан. Овој пат на сликата е со министерот за администрација Минчев. Види, Бране војвода сега да не се шалиме. Ќе го најдам ја кај е војводата. Ја. Него прво Бранко не може да го фатат. На Бранко може да му се фатат. Тоа е едно. Второ, Бранко фатат во ресторан. А што очекувавте? У библиотека? Каде? На Бувља. А, Бувља пијаца. Не. У библиотека, може у печатница. У штампарија. Тарапана. Бранко. Види, СДСМ е стварно у незавидна ситуација. Дали Бранко ќе игра зад кулисна или кулисна игра, тоа е друга работа. Опозицијата, мене искрено ме секира ваква лоша опозиција. А левица е чист популизам, без конкретно. СДСМ имаше некој концепт, ама со овие луѓе лошо. И знај зашто? Затоа што со лоша опозиција имаш апсолутна власт. Как да не сте се осмелиле да ги мразите ВМРО ДПМН? Победи и председателски, и локални, и парламентарни. Па со ваква контрабанда, брат, лахко е. Да го најдам војводата. Слушам кај шумат, шумите, буките. Шушам кај шушкат, шушките, бушките. Шушам кај Слаб интернетов, а? Глеј го скролањево, жива мака. Ајде бе отвори, не можам пред 5 дена да... Стримингот много јаде, Много јаде. Имам едно убаво видео. Ама не од скоро, затоа. Мјау. Чекај да видам. У Reels да не ми е. Еве го бе. Ајде, пушти глас. Ти реков дека ВМРО ќе иде. Војвода. Ама не со Кубур. Со Desert Eagle. Кога ќе дојде пуздер ќе прави. Океј. Страшно дело е. Нема шала. Имам уште една песна. Не знам дали го знаете Лаци. Лаци ми е момак од детството. Одамна си замина од Македонија, се ожени во странство. Со него доста онакви улични свирки, он на гитара и така натаму. Дојде пар пати во Македонија и снимел една песничка. Мене многу ми се допаѓа, малце така Dire Straits, Pink Floyd стајле, со негов вокал. Многу шармантен фраjer беше, која беше млад. Леле колку жени пиштеа по него. Висок, плава кадрава коса и плави очи. И таков шармантен, до ден денеска е останат во шармот, а за косата тоа друга работа. Како и да е, он сега настапува под името Джими Роџерс, Джими Леси Роџерс. Направил една песна под звездиве и нема видео. Можеш мене да ме снимаш како играм ја овде. Не, се шегувам, ќе го пуштиш ова и да ја чуеме песничка 3 минути. Мене ми е многу окей. Ласи, супер е.
big like од мене. Еден пат под ведро небо, еден пат под облак сив, чекор лево, чекор десно, по некој сон, по некој стих, наоколу, надалеку, насекаде, под звездиве. Има ли надеж, има ли среќа? Една надеж за сите нас, љубов една полна вреќа, една љубов за сите нас, наоколу, надалеку, насекаде, под звездиве. Кај сме јас и ти, овој чуден свет, вода носи, време тече, секој све знае. Права вистина, луда приказна, човек збори, а никој никого и не слуша. Дај ми надеж, дај ми среќа, една надеж за сите нас. Дај ми љубов полна вреќа, една љубов за сите нас, наоколу, надалеку, насекаде, под звездиве, наоколу, надалеку, насекаде, под звездиве. Океј, ја малку му замерив, викам, Тони, песнава ти е на македонски, зошто не ја напиша на кирилица? Вика, Јанко, јас сум на запад, моите пријатели, роднини, сите на англиски зборат и на латиница се македонските збори затоа што ми ги учат песните. Они ги читаат буквите, они не можат кирилица да прочитаат и пеат, иако не знаат што значат зборовите, па затоа. И викам, океј, твое си е, песната е убава, тоа е најбитно и му посакувам успех, иако е веќе во години, така да big like за мене, иако само 230 прегледи, ама не е избустан. Добро. Оки-доки. Ај сега малце ќе дзирнеме да видиме што имаме по коментарите, ако имаме по коментари. Имаме ли коментари? Немаме коментари. Имаме, немаме. Очу, нечу. Очу, нечу, среќу моју. На Том Круз конечно му дадоа Оскар. Бимбери Чатваса. Човекот заслужи. На страна неговите акциони филмови по кои го знаете, но има такви сериозни карактерни улоги, особено во Магноли, и апсолутно заслужуваше да добие до сега Оскар. 63 години, врсници сме, и му го дадоа тој почесниот Оскар за животно дело. Што е по мене сосема заслужено.
Панче Цикарски вика, многу го величате Бранко, зашо не знам. Сега ли да ти објасни, ти не знаеш. Човекот не може да постигне весел. Лена вика, нема што, Анета посебна е. Добро. Добро вечер, Јанко. На што се должи вакво расположение? Сепак поздрав до емисијата. Благодарам, Панче Цикарски. Поздрав и до тебе. Денеска бев на гей тест и паднав на испит. Подклекнав. Океј. Најдов на Твитер, излета една фотографија од еден оглас. Имено ги знаете цените на становите во Македонија и интересна споредба. Ми се појави еден оглас кој го објавив. Не очекував некоја реакција, но интересни реакции добив од, нормално, The Diaspora. Океј, огласот е $55,000, значи околу 50,000 евра, за стан со 2 спални, едно купатило и 1200 квадратни метри, 1200 square feet, квадратни стапки. Тоа е негдека преку околу 110 метри квадратни станов. Но станов се наоѓа на Лейк Парк Авеню, Чикаго, Илиноис. И океј. И сега какви се коментарите да ги видиме, бидејќи, нели, ние сме овде глупи, али диаспора ќе не поучи. Нерон Камберос вика, ајде иди во Хайд Парк да живееш како македонец, па ќе видиш. Ха. 5 лајка добил, ја не го разбирам висо шо е, али добро. Благо Јосифов му вика, а шо да видиш, тамо е University of Chicago, одлична инвестиција, проблем е со ајве станови и со висок данок и хва. Мислам, само еден дел од Хайд Парк е окей, другото е хаос, јас знам ареата добро, кај што е станот е многу лошо. Да. Пошто у Скопје е Дизниленд, затоа и си толку скапи становите. Добро? Цената ви е во шилинзи, вика Илмас Азизовски, добро? Охрид сме, Дубај мојт лања да јајт. Луксузен стан, строг центар, 3750 евра. Така? Шо е ова, бе? Шо е, луѓе немат. Вика, ова месечна кирија и гратис точак со се станот. Вика, премногу пари се украдоа, ги вложуваат во недвижнини, затоа се крена цената. А за Скопје збори. Даваат по 200-300 евра за стан, пари незаработени лесно се даваат. Само треба да се бара потеклото на парите, цените ќе паднат на 1300 до 1500 евра реални за квадрат. И тие се многу за стиропор и гипс картон. Минер Мурати вика, Ристе, затоа треба да функционира правната држава. Ненад Харизанов Хари, ефтино е затоа што треба да платиш Homeowners Association $1,000 monthly за одржување на зградата задолжително. Thank you very much, Ненад Харизанов Хари. Виктор Бо вика, ако ваква цена во просечна населба во Чикано најдете, би купил 4-5 стана. Живее во еден просечен под рента, станот кошташе 260 до 300 $1,000 околу 100 квадрата. Панче Бузалковски еве уште пубаво околу Мајами, Флорида. Чиме Мајами мора да погледнеме да видиме што ќе ни дадат. Го отворив
Александар Милошевски вика, Southside Chicago, no thank you. Побарај по-на север Еверстон, например. Oh, yes, of course, Mr. Александар Милошевски. А овдека што вика, home on sale under 100,000 во Мајами. Добро. Ова е некоја листа. Добро. Добро. Океј, не знам. Не можам сега да разгледам, мислев дека е. Трифуновски Виктор, кој живее во Чикаго, поздрав, вика, никако Саутсайд, таму е воена зона. Ќе дојде Тончо и ќе среди работа, ич да не им се секираш. Как ќе дојде? А Виктор Поповски ми вели, не се лажи, Јанко, градско дете си, за 55,000 ни гаража нема. Зошто? Затоа што ја на коментарот на таа слика напишав дека за тие пари што ќе купиш тој стан 100 квадрата, 110 квадрата во Чикаго, не можеш ни гаража во Скопје да купиш. Джулија Сколова ни века, по оваа саут страна од градот и таму цените се многу пониски. Гледа и колку јужно е тоа. 4850, поголемиот број жители се да не употребам поинаков збор, ама социјала, дроги, кражби и така натаму. Колку повеќе кон нулта точка, толку поскапо, не е само отие поевтино, место положбата ја одредува цената, малото, уреденоста и слично. Ајде шетајте малку само, лолку да пишувате, информирајте се ваму. Thank you very much, Mr. Julia Sokolova. Now we gonna шетаме наоколу. Да, ако е вика од картон правен, Данчо Ангеловски, а овие вика, нашиве се од гипс картинг, меѓу комшијата ставаат ѕидови, затоа сите се жалат од новите станови дека се слуша кај комшијата. Како е у Даймонд становите изолацијата, ѕидовите помеѓу? Стварно? Све ја слушаш комшиката, инфлуенсерката, кога инфлуенсира? Кирија, ме зезаш. Да. Нема звучна, а? Морската пења. Мислиш на стиропор? Да, добра. Као деца ја викавме морска пења. Не ги лажи луѓето, дамла че ги фати. Скапо е то, оти криеш дека има чак и поевтини. И еве ми испратил линк за уште поевтини станови. За $37,000 во оваа зграда, 1200 square feet, значи пак преку 100 квадрата. Како? Да. 110-120 квадрата е тоа. 2 спални, една Lake Park Avenue 16-12 Да, давачките биле $1,500 месечно, така ли естимейт? Не. Рата. Добро. Океј, sorry. I don't give a... Одма ја и Блажо по емисија фаќаме рейзо или со такси ќе идеме. Ќе го викаш ти твојан? Викни го. И право за Чикаго идеме. И купуваме 2 apartments. Еден beside друг. Така, имаме пепер спреј, нека ни дојде некој. Ние сме чаирски деца, бе, знаеме како да се... Ту минимум 3. А кажи ми, тој богаташот, колку стана има купено цел спрат во Даймонд, така? Скоро цел спрат. И никогаш нема стапнато. Инаку, богаташот не е македонец, ниту е од Македонија, не е важно од каде, но имам информација дека некој милиардер од далечниот исток купил станови, цел спрат во Diamond Mall или скоро цел спрат, си ги вложил како недвижнина. Предпоставам дека милиони има платено
Да. Па цел спрат. Колку станови има по спрат? Мислам дека има 8 стана, така? Така. Добро. Немаме нови коментари за што да се фатиме. Мајка ми викаше, кога немаш за што да се фатиш, фати се за уши и играј оро. Така да знаеш. Океј. И втората тема која предизвика доста дебати на мојот профил е наслов кој не е мој, туку едноставно ме интересира мислењата. Ова го пишува Слободен печат. Пазете, тоа е опозицијски вестник, а целото суство е де факто од опозицијски луѓе. Кога и они не можат да се соочат со тоа, мораат да го бранат дигнитетот на нивните судови. И затоа насловот е: судиите конечно го кренаа гласот за навредите од премиерот. Вашите коментари ги преминаа границите и преминаа во паушални напади. Имено премиерот на Македонија, господинот Мицкоски, ги критикуваше судиите дека не си ја заслужуваат платата и не заработуваат, не си ја вршат работата како што треба. Да видиме какви се коментарите. Ниеден коментар немам избришено, така што нити модерирано, така што може, еве во живо, нека да ги прочитате коментарите. Ниту еден не начекав, може би ќе начекам сега, не ги прегледувам секој ден. Кој го поддржува насловот од опозицијскиот Слободен печат. Еве, Ѓорѓе вика, нека докажат дека не е така. Господинот Москов, море бркај се тоа корумпирано и расипано до коска. Тоа е пораката до премиера. Не заслужувате коментар, а покачување плати никако. Не е тоа мислење на премиерот, не само што така мисли, туку тоа и го осеќа на својот грб народот во Македонија. Скоро половина век овој народ се прашува што е тоа правда. Имаат независен буџет, сакаат повисоки плати, но ако направат грешка, државата им подмирува оштетените спрема граѓаните. Па нели имаме независно судство, Бајрам Асани. Ако не ви е срам да седите уште таму и да делите правда или неправда, што образ имате и како ве прифаќаат вашите фамилии? Спасе Василе, во Радовиш 1 до 2 суди, во Скопје 400. Зошто? Па таму се парите. Предраг Николич, изненаđен и увреđен. Миле Трипуновски, не дека се цветиња за мирисење, во чест на некои случаи имаат право. Но некој ги навредува и ништо конкретно не презема да се поправи ситуацијата. Се додека не ги отпуштат, нема да има суди непристрасни и независни. Обвинител се изгласува недоверба и не дава оставка, тоа е лице на непочитување на волја на народот. Тоа мора да се промени, само закон може за овие да ги смени, за жал. Народот со години го крева гласот против судиите, доверува 2%, ама бадијала. Ристо Митревски, во Македонија не смееме да ги критикуваме корумпираните судии дека се корумпирани. Браво! Жана Илиевска, на Зајко не смеевте да му зуцнете, ве наполни со пари. Осудувавте невини луѓе, криминалци осудувате, сега ве боли кога во лице ќе ви ја плеснат вистината. Пак уште се буните како не ви било срам, лопови со 0% доверба. Сите да се отпуштат, се подбиваат со народот. И така натаму, и така. Зошто се навредивте кога така и така не работите како што треба, кога земате пари и велите дека и велите сега не дојде овој адвокат, ќе одложи друг пат, не дојде тужениот, пак не дојде очевидецот и така го дерат народот и најпосле ќе дојдат пари, тој ќе добие една тужба, ќе трае 5-6 години, лопови, респект на поединци, ама повеќето носат пресуди неправедно. Ајде да видиме колку пресуди се неправедно, цел народ го украдоа, ајер да не ведат од парите што ги имаат направено.
Не знам како суди за едно исто дело во апелацијски суд во Гостивар се носи една пресуда, во Битола се носи иста пресуда како во Гостивар, а со друга математика за прорачунна штета. И во Скопска апелација се носи различна пресуда и така натаму. Ова претпоставам за некој него не можеме да разбереме зашто. Што мислите вие судиите и обвинителите дека само премиерот мисли дека сте корумпиран и така натаму и така натаму. Стојат сите, можете да процените, вика 80% да се заменат, а може и сите. Имаше ја користев ќе идам со ChatGPT, па после ќе идеме и со Grok. Колку судии има во Македонија? Во Северна Македонија има 34 судови според анализи. Ако мислиш на суди и судови, можам да проверам и тоа. Да, колку суди има? Има 493 суди според извештајот на Советот на Европа. Ајде вака. Дај ни список со број на суди во Европа по земја. Абе, цреп. Бројка не на 1000 или колку жители. Колку суди во која земја? Каде имаш податок? Не мора сите. Глуп. Во Германија има 20.000 суди. Во Хрватска има 1600. Во Италија 7000 суди. Океј, дај ми табела. Табела по трет пат ти барам. Аман. Глуп. Барабабам. Парабабам. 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 Ништо, не го бива. Чат не те бива. Ајде. Не те бива, тоа мора да те учи. Појма немаш. Појма немаш. Германија 20.000 суди, Франција 7.600, Италија, Шпанија, Летонија 533, Малта 47, Луксембург 232, Шведска 1229. Сега, Шведска на тие милиони има 1229. Ние сме едва 2 милиони, имаме 409. Добро? Колку има Кина? Ајде бе, Темо. Во Кина има 120.000 судии. Добро. Добро. Thank you very much. Имаме ли малку судии?
или имаме превише корумпирани. Тоа се интересни работи. Ја не сум знаел колку суди има во просек. Ај, дај ми сега просек по број на граѓани. Немам представа, не сум го гледал сега со вас. Големо прашање, ќе пресметаме просек, гостина, дрндар. Абе, дај ми список. Поема немаш. Така? Така е! Не, поема немаш. Поема немаш. Фино му напишав? Да. Не. Кина, ај, Левица, ајде, Апасиев кој да те програмира. Цреп еден. Неверојатно е дека колку е големо незадоволството кај луѓето, ја, знаете како викаат, лошо е да генерализираш, но факт е дека довербата во судската власт во Македонија е многу ниска. Колку е процентот на доверба во судовите и судиите во Македонија? Вика 30%. Ама вика, од 24-та укажуваат на уште пониска доверба на локалните судови само 4%. Лошо брат, и да не се 2%, многу е низок процентот. Okay, thank you very much. Ќе прошлапаме малку. О, нема интернет. Сега види овде Маск одговори на прашањето за крај. Не. Умре Елон за мене. Готово е. На таа пара више ич муабет не му правам. Не. Му викам дај 100 на заем, не може. Не може. Нема. Мене. Добро. Чекај да видам, ми паднал сајтот мој. Јаде бурек. Ај отвори на мобилен, дали ќе ти се отвори? А може има навалница па паднал, што знаеш? Да, свакако. Поима немаш. Не јадебурек.com, јадебурек.мк. Еве го бе, работи. Зашо не ми го отвара тој? Ти ми правиш смицалици. Ти. Значи, стварно, непријателјот многу така, како таков. Да пробам некој страниче за обиколни стратегии да видам дали ќе отвори. А треба да отвори, еве на мобилен ми ја отвори страната.
Читам, викам, каков уредник е ова, бе, гениалец човек, бе. Абе, мајка вакво не раѓа, бе, човече. Овој кога се бричи на Сабајле, тој е заљубен поглед има, вика, каква вака. Не, дали е могуче, ако се гледам у монитор, викам, дали е могуче ваква лепота, интелект и персоналитет у еден човек вака да се, мислам, вако, па да, мислам, не, неверојатно е, ке летив на крај. И гледај, не ми отвара овде. Баже, шо ми правиш, кажи ми. Аха, ја ништо. Отвори на мобилен. Се отвара, нели нормално? Ајде да видим дали е до Гуглето. Гугле се вика? Гугле. Да, бе. Зашо мене на компјутер овде не сака да ми го отвори, еј? Еве, абе, отвори. Значи, до Гуглето било, еј. Гугле ме бойкотира, еј. Гугле. Знаете дека отиде брада Лукойл. Имено Лукойл низ прво српската индустрија на нафта е под санкции. Што значи платен промет, ништо таму, само кешарица. Истото и во Македонија, значи нема плаќање со виза картички, со Diners. Добро, Diners. Да, знам. Моторот кој идеш да го пуниш. Вози мотор. Електричен. Со педали. Пони експрес. Викам, зашо возиш нирмало со вакви? Со ваква предешница? Вика, кој ќе ме видат женските, вака. Викам, швалер си. Значи, рафинеријата Лукойл има околу 40-50 бензински помпи, ама околу 400-500 вработени во Македонија. И им виси затоа што се под санкции. Помпите и можат да работат, ама не смеат да продаваат руска нафта. Бугарите постапија многу паметно. Досна навечер на седница на влада ја национализира рафинеријата во Бургас на Лукойл. Затоа што на таков начин овозможија да рафинеријата функционира, да продолжи да функционира, само што сега суровини ќе мора да набавува од Турција, од Ирак, од 10 места. Тоа е добра вест дека Лукойл горивото ќе стига и во Македонија, бидејќи до сега и од таму се снабдуваше. Се надевам дека ќе биде се во ред и за вработените. Интересно, кога почнавме да збориме за станови, дали сте слушнале за шумскиот град или Форест Сити? Форест Сити е нов град, цела населба направена во Малезија, веднаш до Сингапур. Морам да ви признам дека гледав документарци за ова, фасцинантно е. Века, успеав да избегам од ова место, се смее Назмих Ханафија, малку нервозно. Пред една година 30 годишниот IT инженер се пресели во Форест Сити, простран стамбен комплекс од Кина во Џохор. Да не ви го читам целиот текст. Имено, изградиле феноменален град from zero. Проблемот е што градот е празен. Направија киксеви, становите се луксузни, моловите и продавниците не се отворени, освен неколку мали гранапчиња, и има неколку луѓе кои еве ќе го отворам видеото.
Има повеќе видеа, Forest City. Го нарекуваат градот на духови. Напуштен е градот, уствари не е напуштен градот, никогаш ни не заживеа. Погледнете само какви се становите. Ова не е некоја презентација. Ова е градот. Секој спрат има зеленило. Тоа е феноменално направено. Погледнете какви се молови, трговски центри, ама луѓе немат. 100 милиарди се вложени во ова. Има обезбедување, има одржување, погледнете ги виливе. Нема жив човек. За да се живее, ги укинале даноците и на некој начин ова е duty free shop зона. Значи веднаш до Сингапур е ова, но моловите и продавниците не се ни отворија, гледате и нераспакувани, ова неколку продавници кои едва работат. Трчи човеке, не е скроз напуштено, но погледнете ги овие згради, спа центри, све, ова е макетата на градот, како изгледа. Што се зедна кога го изградија, наместо да дозволат кинези, имаше голема навалница и интерес Кина, и они се ориентираа поише кинези, странци, одошто домачни. Но кинескиот пазар со недвижности угоре-удолу падна последниве години и интересот спласна. Така што интересно е дека многу луѓе, ајде да речам, кои сакаат да работат, писатели, IT инженери, им треба мир и така натаму, е феномен. Нема никаков криминал, нема ништо. Нормално работат и продавници, све има, тие мали што ги има, и нормално дека е све duty free. Тука е многу блиску и до Сингапур, ова е па Сингапур сосема друга приказна, така што прочачкајте малце, да не ја окупирам целата емисија со овој град на духови кој стварно е фасцинантно на таква инвестиција во така густ населен регион. Не се ни некои страшно скапи, да речеш, цените на недвижностите, ова како е граден. Туку се негде од 1600 до 2000 долари луксузен стан. И тоа луксузен, по-луксузен е што она можете да го видите. Во 2019 живееле само 500 луѓе, така што има многу информации околу себе ова. Фино место за пензионирање. И потполно безбедно. Бесконечни плажи и све зеленило и се одржува. Постои обезбедување, хотелот, луксузен работи, али еве ги продавниците со се храната, ама не работат. А овие неколку ресторанчиња така живуркаат. Еве го хотелот каде што беа тие норвежаните, пардон. Си функционира све, ама немат луѓе, немат. Дали Скопје може да доживее вакво нешто? Дали може да се случи во Скопје ваков пат? Океј, може да се тргнеме од компјутер. Дали во Скопје може да се случи ваков пат на становите? Значи, имено, ако поминете да ги погледнете Джева Еркулите, да ги погледнете Diamond Mall, па и зградите приватно направени и купени од Каршија, од Diamond, да речам, улицата Железничка. Навечер поминете и само погледнете на колку прозорци свети. Тоа значи дека некој живе. Повеќето од тие станови се изнајмуваат како БНБ, BNB, Bed and Breakfast, се рентат, многу подигаат кредити или ги вложуваат и после од киријата ги држат како некакви трошоци или што ти ја знам. Има разни работи,
Секако дека стои дека има и перење на пари, бидејќи кај нас иако е тоа, ја само не ми е јасно, знаете ли дека во Македонија не можеш да платиш нешто повеќе од 2000 евра, со картичка или со све. Не можеш. Кеш не можеш. Значи, се што е пара мора да иде преку банка. А ако иде преку банка, банката е задолжена да знае дали некои трансакции се дозволени, недозволени и така натаму. Не ја знам многу таа математика, фискална политика или монетарна политика или не знам како веќе се нарекува, на кој начин валканите пари се перат. Знам дека нели, ако милиардер купил станови во износ од 1.000.000 евра и никогаш нити ги рента, нити бил во нив, а становите се перфектни одржувани, значи у даден момент он може да ги даде како залог за нов кредит или ако не го врати кредитот тие да му бидат одземени. И тоа е комплицирано, тоа се посебни умови, да речам криминални умови кои знаат во тие големи шеми да бидат, не знам дали е тоа Lioness или што ти ја знам, кои се легални, затоа што легално, законски е тоа, а простиот народ се улетува и после се гори, затоа што, иако знае дека е, например, можеби пирамида, се надева дека он ќе се спаси, како што овој народ од Сонја Тат не се поучи. Зошто? Затоа што ги знам ја неколку луѓе кои ненормално се офајдија од таа пирамида со Сонја Тат. Знаете што викаат они? Дај Боже пак да има. Затоа што заработил пари кои не се нелегални, ама не се ни заработени. Лапање на наива. Скоро имаше истото и со овие криптовалути, кои кога пропадна, македонците пиштеа, тие и се стиша. Истите тие пак прават нова шема, пак се улетува. Македонец не ќе да работи, да заработи, он не знае предприемаштво. Тие македонци што знаат предприемаштво и да заработуваат, тие си заминуваат за Америка, каде што предприемачкиот дух е заштитен, кај што е поттикнат. Овдека е све лаж и превара. Од една страна, од друга страна имаш честни работници кои крв плюкаат од работа, а овие им се смеат и вика кој си глуп и будала, тоа ти е. Македонија е земја кај што има најмногу казина, најмногу кладилници, затоа и не се виновни ни казината, ни кладилниците, туку тие што влагаат таму. Никој на сила не ги тера. Не друже. Ние сакаме уште живееме со надеж, ќе капне нешто, она ситно, што ќе се мачаме, што ми е гајле. Така што уште многу ќе јадеме посем бурек од живи кори без мастрв. Еве, тоа ви кажам. Ја памтам кога ги правев прв во Македонија емисиите за криптовалути. Што е криптовалута, како се добива, како се прави. Додека да сватам дека во суштина се работи за манипулација, нешто како работење на берза. Само берзата е, да речам, 100 години, па и повеќе нормално, 100 години има закон, има правила, многу тешко таму превари, не дека не се случуваат, но многу потешко и можеш со многу труд и знаење и вложување и да заработиш. Ја нема да заборавам дека третата емисија кога ја направив и ги отворив телефоните овдека, ми се јави едно шилјокуранче и кое ми вика, кое со толку омраза, ја не можев да разберам тогаш, уште не можев да укапирам дека веќе почнале да манипулираат други. Као што сега се манипулира со вештачка интелигенција. Ја ќе те учам за вештачка интелигенција. Што ќе го учиш бе ти за вештачка интелигенција? Види како пари се правеле. Вештачка интелигенција нема година дена како е функционална. И ти сега иде народ, плаќа пари, тоа
Тоа е ненормална работа. Лаш и превара, но народ се надева дека во пирамида нешто ќе заработи. И ќе има уште многу пирамиди, најголемите пирамиди беа нели понзи шеми и така натаму. Народ се пали на тоа и нема да се одлепиме, нема. Додека ние не почнеме да измислуваме, да измислиш бурек кој ќе се продава сегде и ќе правиш франшиза како Макдоналдс. Ќе направиш некој електричен автомобил, кој ќе направиш софтвер, кој секој ќе посакува да го има во својот мобилен или на својот компјутер, кој ќе направи нешто што има реална пазарна вредност, а не виртуелна затоа што некоја будала ќе се улета, ајбе ја меѓу првите ќе земам, па другиве ќе се заебат. Така што затоа кај нас ликови како Витанов се општествено, затоа он добива 2 сати кај Ландов. Не знам, Ландов, пазете, Ландов као му правеше час по анатомија, го дрочи, па ова било превало, ова. Ландов му ја направи најголемата услуга у историја, затоа што на тие 100.000 гледања, барем 15%, 15.000 ја купија приказната негова нова, иако Лајонет пропадна, отиде стече и така натаму, он нема да продолжи. Човекот го има извештено тоа, мислам, го имаат обучено, не го измислил он сам. Како тоа да го правиш на легален начин, бидејќи тие пирамидални шеми одамна станаа незаконски и незаконски работеа, но постои начин како сето тоа да го направиш. Дали е тоа, например, продаваш некој продукт, некој прашаче за добар живот, здравје, Кристијано Роналдо, во она ваму и таму, ама ти ако препродаваш добиеш тој, а тој ако купи тоа, и ако овој купи она, и тој ако вложи, и тие првите петорица ќе лапнат нешто, последните брада, али се надаш дека си меѓу првите. Мислам, знаете како, верувам искрено дека сеш, многу ми е жал што му се случува на македонскиот народ, но искрено верувам дека се е по заслуг. Се е по заслуг. Мислам, немам, стварно не знам што да помислам. Мислам дека нам не ни се криви ни партии, ни личности. Ние го посакуваме таквиот начин. Ово 8 коментари. Вика, само бегаат масовно, многу сиромашна Македонија, нема дојди влен наполе, која ќе дојде гласање за влада, ДПА ќе победи, ќе видите сами дека ќе променат некои работи, ќе има друга варијанта. Добро, Давид Рейд, thank you very much. You're welcome. Океј. Па добро, драги мои, тоа е помалку или повеќе. Мојата здравствена состојба, не можам повеќе од ова, веќе, да, нема да ве замарам со некои други содржини, не треба, доволно беше и ова за сега. Благодарам за вашето внимание. Се гледаме утре вечер. Или ќе идеме утре вечер у кино? Ќе идеме? Бедленд? Предатор? А го гледавте Франкенштейн? На Netflix е, не мора у кино. Одличен филм. Толку ми е преджакана таа Мери Шели приказна за доктор Франкенштейн и чудовиштето кој го создава, ама не Бенисио Дел Торо, туку Гилермо Дел Торо. Гилермо Дел Торо. И не ми се верува дека овој филм е снимен за Netflix. Обично се многу полош квалитет. Може, пушти го, трейлерот. I never considered what would come after creation. You, the great Victor Frankenstein. You made a mistake. I created something truly horrible.
Not something. Someone. This was the way of the world. It would hunt you and kill you. Just for being who you are. I've not yet finished. Much more carnage will ensue. Не го пуштаме цел за да може да остане на и на YouTube, како викаат на YouTube. Друг филм кој го гледав во кино. Кино не сум бил одамна и све што отидов у кино у последно време, дури и Супермен, жива тапа. Абе, куче со мазда не го јаде. Но отидов да го гледам Running Man. Тоа е, ако се сеќавате, филм кој беше во 80-тите години со Шварценегер, кога треба да преживее, го бркаат и да освои награда. Направиле нова верзија со изворедни актери. No one has ever survived. We know a way to beat it, but we have to work together. The biggest underdog win in game show history. Okay, you ready? It's gonna work. I can't just let you win this game. I need weapons, I need disguise. Holy shit, is that C4? The FE, big fucking explosion. Наградата е до $1,000,000,000. Ајде да речам нешто као ова е западна верзија од која проистекна Squid Games. Иако сега се снима американска верзија на Squid Games, верувам дека исто така ќе биде добра, бидејќи вторава сезона првата беше брилјантна, ама втората сезона тешка тапа. И она што треба да го гледаме, а игра уште у кино, ја само да ви кажам дека многу се зезнавте Трон што не го гледавте во кино, затоа што паднавте на ефтини овие геј критики, бидејќи Дизни направи филм без педери, лесбејки, трансджендери, перверзии и така натаму, стрейт филм кој баш она ликот и делото, универзумот на Трон, наследството на Трон го направи како што треба. И Джаред Лето извореден. Ја го гледав у кино, како се зезнал народ што не го гледал филмот у кино. Тоа е, ќе го гледате дома, ама штета. Погледнете. Very good, man. Nine Inch Nails е музиката. Тоа е музика која само на 103 можете да ја слушнете и она што треба да го гледаме. Најновиот од франшизата на Предатор се вика Badlands, кај што глуми Ела Фанинг. Другите не се толку познати, но трейлерот ветува многу. Според критиките и оценките, одлично поминува. Кај нас се дава у кино, ова вреди да се гледа. Welcome to the most dangerous planet in the universe, where everything is trying to kill you. I need a hand.
here to prove yourself. Hunting something that can't be killed. We might not be alone in this hunt. Доста ви беше. Толку. Тоа беше се за вечерва. Ова се нашите топли препораки. Нашите топли препораки. Да се топлите препораки. Да ги ставите во легенчето малце топла вода и оцечи и ставите ги, клајте ги тоа на джињата и малце, шубаво ќе стопли. И тоа малце тоа кирот да излезе и така после да можете рад да легнете. Дали ќе се видиме утре? Господ ќе одлучи. Лека ноќ и пријатно од мене.